Civil Media. 4. септември 2019. Вест на денот. Јанева дала наредба сите истраги на СИО да се префрлат во ИО. Специјалната обвинителка Катица Јанева, која е во притвор во истражниот затвор во Шутка како осумничена за случајот рекет, дала наредба сите истраги и предистражни постапки на СИО во рок од 3 дена да бидат предадени на јавното обвинителство, потврдија за МИА од СИО. Тоа значи дека целокупната документација, заедно со доказите и полномоштвата на обвинителите, треба да се префрлат во ИО. За разрешувањето на Јанева ќе се расправа утре, се бара декласификација на извештајот. За евентуалното разрешување на специјалната јавна обвинителка Катица Јанева ќе се расправа и утре, за кога е закажана седницата на Собраниската комисија за прашањата на изборите и именувањата, на која ќе се разгледува извештајот на Советот за јавни обвинители за овој случај. Се уште не се знае дали за извештајот ќе се расправа за затворени врати или седницата ќе биде јавна, бидејќи, иако Советот за јавни обвинители извештајот до Собранието го испрати како класифициран материјал, председателот на комисијата Илија Димовски најави дека ќе испрати барање до новиот председател до Советот на јавни обвинители Ацо Колевски да го декласифицира документот. Флеш вести. Ременски. Не сите кои се фотографирани со Бојан Јовановски се инволвирани во рекет. Владата со осуда за објавата на портпаролот на ВМРО-ДПМН Наум Стоилковски. Советот на јавни обвинители го отфрли барањето за декласификација на извештајот за Јанева. Клубот на пратенички работи на унапредување на родовата еднаквост. Пендаровски се сретна со делегација на Советот на амбасадори. Димитров се сретна со новата амбасадорка на Шведска Кристин Форшкрен Бенгстон. Цивилни активности. Цивил. Осуда за шовинизмот и мизогонијата. Во едно демократско и прогресивно општество кое се стреми кон европски вредности, нема место за шовинистички и сексистички изјави, особено не од портпароли на политички партии, пишува Цивил во денешното соопштение во кое јавно ја осудува срамната објава на портпаролот на ВМРО-ДПМН Наум Стоилковски, насочена кон новата министерка за финансии Нина Ангеловска. Цивил со зелена иднина во Гостивар. Цивил организира работилница со наслов Зелена иднина, посветена на зелените вредности, социјалната правда и антинационализмот, утре во Обштинската сала во Гостивар со почеток во 11 часот. Проектниот тим на Цивил одговара зошто е важно да се биде дел од оваа работилница. Работилницата на Цивил е можно за сите обштествено активни граѓанки и граѓани без разлика од каде доаѓаат, дали се дел од невладиниот сектор или пак дел од некоја партија да ги изнесат своите ставови и предлози. Цивил објави повик за учество на семинар за граѓански новинари во Штип. Цивил започнува со новата серија на регионални семинари «Граѓански објектив». Граѓанките и граѓаните учествуваат, наблюдуваат и известуваат. Посветени на граѓанското учество, активизмот и граѓанското новинарство со кое се промовираат транспарентни и одговорни политички процеси што ќе се одржуваат низ целата држава. Семинарите се дел од проектот «Граѓански објектив», промовирање на транспарентни и одговорни политички процеси, финансиран од National Endowment for Democracy. Мисла. Денес родов шовинизам, утре повик на насилства. Кога портпарол на најголемата опозицијска партија ќе излезе во јавноста со изрази на крајен шовинизам на родова основа, што може да се каже за остатокот на партијата? Нина групировка и джирло девојка, тоа не се вулгарни алузии и изрази на некој лумпен партиски трол, какви што имаат на располагање во изобилие, туку на портпаролот на МВРО, како што Гордана Јанкуловска се нарекуваше нагалено својата партија, пишува Џабир Дерава. Читајте повеќе на civilmedia.mk. Civil Media.